Зборуваме со претседателката на синдикалната организација на СОНК тука во ова училиште, госпоѓата Рукие Муслио. Муслио. Госпоѓо Рукие, дали сите ваши членови денеска стапија во преправувачки штрајк? Po, sot fillum me ditën e parë të grevës paralajmëruese, të gjithë të punësuarit janë kyçur në grevë. Dhe ja siç e shihni, greva ka fillu prej në ora 7:30, fëmijë nuk kemi, kjo don të thotë që kemi edhe përkrahje nga ana e prindërve. Во ред. На македонски може? Денеска почнавме со предупредувачкиот штрајк. Штрајкот почна во 7:30. Сите наставници се вклучени во штрајкот. Како што гледате, денеска нема ни еден ученик дојдено во училиштето. Тоа значи дека имаме поддршка и од страна на родителите.